Воздухот околу старата депонија Вардариште е 5 пати над дозволената граница. Според еколозите, оваа депонија е една од главните загадувачи на воздухот во населбите Маджари, Аеродром и Лисиче. Во време кога Светската здравствена организација не вбројува меѓу градовите во Европа кои дишат најзагаден воздух, се отвара прашањето дали е потребна поголема контрола на депонијата Вардариште, која е постојана мета на диви подпалувачи и е потенцијална темпирана еколошка бомба. Телевизија 24, водена од мотивот за утврдување на жешките точки или високите загадувачи на град Скопје, заедно со професорот Коста Митревски, поставивме мобилен апарат за мирење на загаденоста на воздухот. Професоре, што покажуваат мирните единици? Мерните единици покажуваат загаденост на воздухот околу 200 микрограми на метар кубен. Тоа е над дозволената граница од 50 микрограми на метар кубен и причината за тоа ни е очигледна од околината која што е околу нас. Сите вакви места каде што има нели големо количество на прашина, на можност од запалување на депонијата, се потенцијална бомба за да од можно загадување и покачување секаде во околината на ова место. И покрај тоа што депонијата е затворена, се уште не е заштитена. Несовесни граѓани во вечерните часови подпалуваат најразлични материи, но и непропусно одложуваат градежен смет. Средината околу старата скопска депонија Вардариште, која од 2001 година во употреба, е високо загадена и контаминирана, покажуваат истражувањата направени од град Скопје пред неколку години. Според анализите, во почвата, во подземните води, откриени се исто така тешки метали кои кажуваат на висока загаденост на оваа средина. Во период кога граѓаните дишат токсичен воздух кој влие врз нивното здравје, а властите, како што велат, трагаат по главните загадувачи на Скопје, неколку мирни станици подолг период се во употреба. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов најави дека кон крајот на месецот станиците повторно ќе профункционираат. Очекувам дека барем по известувањето што ги имаме добиено од Министерството за заштита на животната средина би требало да профункционираат до крајот на месец ноември. Јас мислам дека прво не смеело да се дозволи да дојде до оваква ситуација од ниједна друга причина, затоа што мораме отворено да го гледаме секој проблем за да можеме реално да го решаваме, меѓутоа, ете, во Министерството не биле навремено спроведени постапките, па имаме дефект на тие две мерни станици. И покрај засилениот инспекцијски надзор на градот, дивите депонии продолжуваат да бидат тивки тројачи на Скопје. Вардариште 20-тина година имаше улога на главна депонија за одлагање на отпадот од главниот град, иако не беше изградена според стандардите. И покрај обидите депонијата да се ревитализира, таа се уште представува опасност за здравјето на жителите на Скопје.